Основното музичко училиште „Боро Џони“ почна со надградба на уште еден спрат на постоечката конструкција. Училиштето, кое во моментов е сместено на приземје и кат, ќе добие дополнителни простории за кабинети, канцеларии и помошни простории. Со околу 192.000 евра треба да се заврши надградбата, да се постави нов покрив и фасада на училиштето. Во овој опфат ќе бидат имплементирани повеќе кабинети за потребите на наставниците, нормално канцеларија за директорот и други помошни простории за потребите на самото училиште, со што навистина ги подобруваме условите, дополнително, да не заборавам, обезбедуваме комплетно енергетски ефикасна фасада за целото училиште. Костадинов со членови на Советот денеска беше во увид во започнатата реконструкција на Основното музичко училиште „Боро Џони“ заедно со директорката Клара Патарова и вработени во училиштето. Со овој проект, односно со реализацијата на овој проект, можеме да потврдиме дека Струмица практично ги има реконструирано буквално сите образовни институции, основни, средни училишта. Секако дека дел од проектите се во фаза на реализација, очекуваме нивна брза реализација, што навистина ја крева Струмица на еден пиедестал на национално ниво. Ова е прва реконструкција на училиштето од неговата изградба во 1991 година. На почетокот училиштето имало 13 вработени и околу 120 ученици. Во моментов во „Боро Џони“ работат 24 вработени и околу 300 ученици. Овој проект се реализира преку Министерството за образование.